Младиот оперски баритон Дарко Тодоровски веќе 3,5 години живее и работи во Москва, Русија. Ова талентирано момче кариерата ја започнува во Скопје, потоа се пријавува на конкурс за млади оперски пејачи во Софија и оттаму заминува за Москва каде добива стипендија на престижен универзитет за талентирани оперски пејачи. Дарко пред камерата на ексклузив ни раскажа за животот во Москва и за тоа како е да се биде дел од тимот кој има редовни настапи во дворецот на највлијателниот човек во светот, Владимир Путин. Даре од Москва, добро дојде во ексклузив. Благодарам, добро ве најдов. Како си? Супер, одлично, благодарам на прашање. Кажи ми, какво е времето во Москва? Препоставам дека е поладно од Скопје. Знаете како? Од прилика вакво, како е нас, снежно, само што температурата е барем дупло поладна, пониска и снежно 6 месеци во годината. Температурни разлики има? Секако, да. Посебно тоа го чувствувам јас кога се враќам преку лето тука, затоа што таму се уште снегот е во топење, тука ние сме во... летото ни е во ек и одиме по кратки ракави и уживаме во топлите денови, а таму е многу поразлично. Да. А кажи ми, колку време си во Москва? Ова ми е веќе трета година, односно 2,5 години. Каков е животот во Москва? Брз. Москва е метропола со отприлика 20 милиони луѓе, така да можете да предпоставите. Луѓе на секаде, гужва на секаде, не се стига така лесно кога е нас од една од точка А до точка Б. Се е однапред испланирано, се е однапред договорено, така да многу ретко се работите се случуваат спонтано. Луѓето не живеат спонтано. Бака, значи, твојата приказна, оперска приказна, почува од Македонија, од Куманово, завршуваш факултет во Скопје и реши да го оставиш животот тука и да заминеш на печалба. Или? На печалба, на вокална, музичко надоградување, да. Ајде, ќе те повторам. Основно музичко, јас сум кумановец, таму завршив средно и факултет кај нас во Скопје на ФМУ дипломирав. И многу спонтано се случи, рускиот романс ме однесе во Русија. Се пријавив на надпревар, во Бугарија влегов во финалето во Москва, отидов во Москва во финалето и добив возможност, односно понуда да студирам таму. Освен операта, ти работиш како модел. Така. И тоа е многу интересно затоа што две различни професии си ги спотил во едно. Така. Работам, не можам да кажам дека се откажав, јас никогаш не се откажав, само заминав и се фокусот го пренасочив. Да, бев во модната агенција Podium, бев константно на нашата модна сцена, на нашите модни недели и модни викенди во Скопје. Како ги склопив? Знаете како, едното, односно манекенството многу ми помагна за оперската сцена, затоа што сепак тоа е појава на сцена, присуство на сцена. Апсолутно. Работа со луѓе, контакт со камера, контакт со фотоапарати, а тоа што сепак во денешно време веќе и операта, што ми е многу драго, станува дел од тој комерцијален свет. Многу се развива бизнисот на операта и оперските пејачи веќе се должни да изгледаат врвно. Освен тоа што се должни да пеат, нели, со добар квалитет, изгледот веќе е многу важен. Верно? Да. Значи тоа се заработува повише, ако си поубав. Тоа јас не го рекол. Добро, нема да трам да пееш. Можда еш салата, ако сакаш овде во Дион. И за крај, само да те прашам, не прати едно видео, а каде е снимено? Видеото кое што јас те го пратив е снимено во Кремљовскиот дворец, во Москва. Тоа е концерт на Националниот ден на рускиот романс, кој што се одржува, секоја година. И настапуваме со два оркестри, симфониски оркестар и Народен национален оркестар на Русија. Тоа е во дворецот на Путин, или за сите многу познато, Црвениот плоштад или Кремљ. Путин беше? Мислам дека не, ама Путин е во тек. Дозволата за тој концерт е од Путин, секако, тоа што тоа се случува во неговиот дворец. Јас сум Дарко Тодоровски, а вие гледате ексклузив на 1 ТВ.